Американскиот претседател Џо Бајден изјави дека САД стојат позади Израел и дека ќе побарат Конгресот да преземе итна акција за смирување на тензиите на Блискиот Исток, откако милитантите на Хамас го нападна Израел во текот на викендот, убивајќи повеќе од 1000 луѓе, вклучително и најмалку 14 американци. Мартин Николовски се јавува од гласот на Америка во Вашингтон. Мартин, која пораката одговорот на Бајден поврзан со случувањето помеѓу Израел и Хамас? Сунчица, добро вечер од Вашингтон и честите 11. октомври. Председателот Џо Бајден не штедеше на зборови во опишувањето на шокот и ужасот од ненадејниот напад на Хамас врз Израел викендов. Бајден рече дека САД испратиле носачи на морнаричка сила во регионот и дека ќе побара од Конгресот штом се избере нов председател на домот, цитирам, да преземе итна акција за финансирање на барањата за национална безбедност на нашите критични партнери. Предлагам во продолжение да чуеме дел од изјавата на председателот Бајден. Ова беше чин на чисто зло. Повеќе од 1000 цивили се заклани, не само убиени, заклани во Израел. Меѓу нив загина и 14 американски државјани. Родители биле искасапени користејќи ги своите тела за да се обидат да ги заштитат своите деца. Вознемирувачки извештаи за убивање бебиња. Убиени цели семејства. Ние стоиме со Израел и ние ќе се погрижиме Израел да го има она што му треба за да се грижи за своите граѓани, да се брани и да одговори на овој напад. Нема оправдување за тероризма. Нема оправдување. Сунчица, Бајден рече дека разговарал со израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху вчера на нивен трет повик од почетокот на кризата и рече дека не е изненаден од брзиот, решителен и огромен одговор на Израел. Советникот за национална безбедност Джейк Саливан пак рече дека Белата куќа ќе го охрабри Конгресот да продолжи со воена поддршка за Израел. Саливан додаде дека Белата куќа верува дека има 20 американци за кои не се води сметка, но појасни дека не сите од нив може да се држат како заложници. Мартин, кои се коментарите на аналитичарите за поддршка на САД за Израел? Сунчица, 5 дена од почетокот на конфликтот, Бајден презема чекори за намалување на температурата во дел од светот, чии долгогодишни проблеми би можеле да експлодираат надвор од неговите граници. Токму овој конфликт помеѓу Израел и Хамас остава Бајден со голем број сериозни проблеми. Но пред се, вели политичкиот аналитичар Даниел Бајман, се загрижеността на Вашингтон за американците убиени или земени како заложници. Од друга страна пак, конфликтот привлече остри зборови од американските противници. Рускиот председател Владимир Путин реше дека конфликтот е јасен пример за неуспехот на политиката на Соединетите држави на Блискиот Исток. Од Белата куќа, портпаролот на Советот за национална безбедност Џон Кирби за гласот на Америка изјави дека конфликтот во Израел нема да го тргне погледот на Вашингтон од другите закани, каде и да се тие. И на прашањето дали Бајден побарал од Нетанјаху да покаже воздржаност во неговиот воен одговор, Кирби укажа на заедничките вредности на двете нации дека, цитирам, никој не сака да види одземен невин живот. Но овие зборови на Кирби, земени заедно со снимките од брзата и остра реакција на Израел, што може да вознемири многумина од државите во глобалниот југ, меѓу кои се Бразил, Индија, Индонезија, Пакистан и Кина, кои на израелско-палестинската сага гледаат како прашање што создава раздор. Пропалестински протести се појавија низ целиот свет, вклучително и во САД, во представничките домови, федералните згради, израелските дипломатски представништва и на други места во светот пред американските конзулати. Сунчица? Благодарам, Мартин. Мартин Николовски се јави од Вашингтон. Продолжуваме со другите информации во дневникот.